По традиционален 14-ти пат во Прилеп по повод празникот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методиј, се одржа манифестацијата „Сите на велосипед“, чија цел е промоција на велосипедите, заштитата на животната средина и здравиот начин на живот. Инаку, ова е најстара велосипедска манифестација во Македонија. Граѓаните пак бараат општината и државата да ја подобрат велосипедската инфраструктура. Со велосипед да се оди што повеќе, а локалната самоуправа или република да дава субвенции на оние кои што сакаат да купат точаци. Така да се зголеми бројот на точаците, а се намали бројот на моторните возила за почист град. Јас го користам нон-стоп. Цел живот сум на велосипед сум. А би требало да има патеки, да биде послободно возење со велосипед, да нема препреки вака со коли, века што се паркира. Оваа рекреативна тура е долга 20 километри. Околу 500 учесници, денеска од Прилеп, се упатија кон спортскиот аеродром во селото Мало Коњари и потоа се вратија назад. Најстара манифестација од велосипедски карактер и стално било, од незе излегувале таленти кои подоцна се приклучувале во велосипедскиот клуб Илинден како натпреварувачи. На велосипед секоја година сум од кој е почнато ова, мислам, организација, ова трка. Возам негде 20-ина километри и повеќе. Да, секој ден. Тренирам неколку месеци. Секој ден возам, вежбам кондиција и така. Три години со ред учествувам на тркиве, за релаксација возиме. Прилеп, за жал, скоро и да нема велосипедска инфраструктура, а од општината ветија дека со нејзината изградба ќе се започнело од оваа година. Оваа година ќе се реновира и реконструира, овој, булеварот Гоце Делчев и дел од улицата Прилепски бранители, каде што се направат велосипедски патеки, штом воспоставиме поголема мрежа на велосипедски патеки во нашиот град, ќе направиме, се надевам, уште во наредната година ќе дадеме субвенции за купување на нови велосипеди, што уште еднаш ќе го поттикнеме тој начин на подобрување на свеста на младите, што повеќе да возат велосипед, а што помалку моторни возила. Како и секоја година, награди добија најмладиот и највозрасниот учесник на оваа рекреативна велосипедска тура.